среден Велс, црните планини, неповолна теренска конфигурација, тешки временски услови, одличен терен за тестирање на издржливоста. Но не на спортистите, туку на професионалните војници. Војните вежби тука се секојдневие, но најпозната и најценета е Камбријан патрол. Воена вежба која на тест ги става и најподготвените специјални единици во светот. На овие планини, годинава газеа и чизмите на припадниците на армијата на Република Македонија. На 3000 километри од дома, на исклучително тежок терен, во неповолни временски услови, 10 припадници на ренџерскиот батальон при полкот за специјални операции чекореа кон својата цел, да ја оправдаат сериозната улога која им беше доделена, да ја представат Македонија во најдобро светло. Тоа и го сторија. Европа и светот се уверија дека арама има специјални единици на кои секогаш може да се потпрат. Но гумина ќе кажат дека македонската армија се уште не е подготвена за да биде дел од НАТО. И ќе погрешат, не само што е подготвена, туку ја има една од најподготвените елитни единици во Европа, популярните рейнджери. Во Велс беа ставени на сериозен воен испит. За 48 часа требаше да поминат 60 километри тежок терен, да извршат 14 нималку лесни задачи и сето тоа со опрема тешка 40 килограми кои ја носат на себе. Успеа во тоа, ја завршија вежбата според светска класа и го освоија сребрениот медал во конкуренција на 138 домашни и 35 интернационални тимови. Јас како припадник на Граѓанскиот батальон од полкот за специјални операции, голема чест и задоволство имам што ми ја доделија до вербата да го водам тимот на самата вежба во Обединетото кралство, Велс во среден Брейкон. На самата вежба зема учество околу 138 патроли од целиот свет, од кои 38 патроли беа од меѓународен карактер, 100 патроли учествуваат од самата вежба од домакинот Британија. Така да, вежбата беше на многу високо ниво, секоја патрола имаше задача во време од 48 часа да помине 60 до 70 километри согласно добиената наредба секој од патролите. 10 припадници, каде секоја патрола имаше извршување на тешки специфични задачи, вклучувајќи 14 контролни точки, од кои имаше 8 инциденти. Секоја патрола имаше добиено соодветна оперативна наредба, кои ги извршуваат соодветно задачите за дадениот период. Овој голем достигнат успех е успех на досегашните меѓународни вежби што ренџерскиот батальон ги има извршувано во одредени земји, така да и успех е на со извршување на ренџерски игри еднаш во годината што ги имаме овде во батальонот. Конкуренцијата била сериозна, а нималку лесни не биле ниту задачите кои ги добиле ренџерите. Дополнителен притисок било и времето за подготовка. Откако ја добиле задачата, имале само 2 часа да се подготват за дводневниот исцрпувачки поход. За да се помине Камбрио патрол, да клучни се 4 елементи. Духот кој го посетува тимот, во овој случај и ренџерската патрола, да по тактичко борбената извежбаност, физичката подготвеност и внатрешната мотивација со кој тежен е секојш ренџерот да биде помеѓу најдобрите на врвот. Инцидентите со кои се соочи патролата на ренџерскиот батальон беа неколку.
првиот инцидент со кој се соочи беше спасување на повредени и мртви, излекување од паднат хеликоптер. Вториот инцидент со кој се соочи значи патролата беше специјално извидување и препознавање на опрема и вооружување. Да, следниот инцидент кој беше поголем предизвик за патролата беше да се помине водена значи печка, во овој случај река во должина некад од 150 до 170 метра со длабочина некаде од 20 до 30 метри и температура на водата некаде од 5 до 7 да степени. Од тука се придвиживме на следната фаза, која што не следува уште неколку инциденти. Следен инцидент со кој се соочи патролата е премин на опасна зона преку пат и железничката пруга. Потоа следуваше значи премен и препознавање на мини на минско поле. Значи следно нешто со кој се соочи да патролата беше инцидентот на повикување на оган и гагање преку собствените сили. Следно нешто кој што се движи значи по теренот со сите негови карактеристики беше значи напад на самата напад на самата патрола, па потоа следуваше се предизвик да имаме тоа препад на одреден објект и да го извлечеме да заробеникот кој е од нашите значи редови. Потоа се движевме уште неколку километри за да стигнеме до инцидентот да се помине контаминирано земјиште. Успехот со кој го постигна ренџерската патрола на Камбријон, значи патрол во исклучително јака конкуренција од некаде 38 меѓународни и 138 национални тимови, покажавме дека сме во чекор со најдобрите, дека секој се ногиме на врвот и секој сме чекор понапред. Меѓу десетмината македонски ренџери кои го направи овој подвиг бил и Дарко Димитријевич. Тој е еден од најмладите во единицата, но вистински пример за посветеност и професионализам. За него вели е чест и привилегија да ја носи оваа униформа. Униформа која краси тимскиот дух, воено-тактичкото знаење и психофизичката подготвеност. Ренџерите велат, секогаш чекор пред другите. Вежбата на која учествувавме, јас и мојот тим е работава која работиме секојдневно во единицата и во ренџерскиот батальон. Од искуствата и предизвиците со кои се сретнавме таму беше да се движиме само со основни средства со кои располагаме и да се движиме на сосема поинаков терен од нашиот. Уште од поголема важност да напоменам е дека целиот тим беше мотивиран, имаше тимска работа и желба да се успее, каде што ја оправдавме дадената доверба, но и да напоменам дека поставивме некои критериуми каде што понатамошните или идните тимови ќе треба да ги оправдат. Тие се секаде, но не можете да ги видите. Токму тоа е нивната работа. Се претопуваат во теренот, стануваат едно со природата, чекаат со часови без никој да ги забележи. Тоа е снајперскиот тим на батальонот за специјални намени во Олци.
На другиот крај од светот, во Кина, овој елитен тим го освои сребрениот медал. Sharp Blade е еден од најценитите меѓународни надпревари за снајперисти на светско рамниште. Триесет и осум тимови од 22 држави, само еден од нив успеа да направи подобар резултат. Домакинот. На останатите снајперскиот тим на Волците им одржа лекција по стрелање. Стрелањата биле исклучително тешки, полни со предизвици. Се стрелало на сокриени мети кои се појавувале секунда или две, поистрчани 2 километри, именување неколку позиции. Се стрелало и на мина, отпенкало на голема далечина. Снајперски тим од батальонот за специјални намени Волци зедовме и ја представивме Република Македонија во Народна Република Кина на надпреварот Sharp Blade, второ поред организиран. На надпреварот зедоа учество 20 интернационални држави, вклучувајќи ја како 21 и Народна Република Кина. На истиот надпревар од 20 интернационални држави зедоа учество 27 интернационални тима. Ако ја земеме и предвид Народна Република Кина, вкупниот број беше од 38 тима. Домакинот успеа да организира еден врвен надпревар, каде што бевме изложени на премногу препреки и многу тешкотии за да ги совладаме. Во склоп на тие тешкотии се пресретнавме со трчање, каде што се пресретнавме со пречки пред целта, пред да извршиме гајење, и секогаш беше потребно во ограничено време од 1 до 2, па и 3 максимум секунди, да се изврши испукување. На истиот надпревар се соочивме со многу тешки гајења, како што се гајење од големи далечини, како што се гајење гледано од видеонадзор, каде што не се гледа целта, се изложивме на гајење преку напор од истрчани 2300 метри, на истото трчање се извршија 7 видови на гајења, каде што имаше ослободување на заложници, гајење со пиштол и гајења од различни расстојанија на скриени цели. На крај, како најтешка можам да ја издвојам гајењето, да го издвојам гајењето кое што се изврши врз мина од пенкало на одредена далечина, кое што беше како еден од најголемите предизвици. Како тимско гајење, кое што ни беше најголем предизвик, се соочивме од гајење од платформа која се движеше, како симулација на гајење од хеликоптер. Се гајеше врз цел која што беше за ослободување на заложник и се гајеше на одредена друга цел која што беше на поголема далечина. Резултатите кои што ги освоивме на надпреварот не се изненадување. Тие се темел на нашата секојдневна и тешка обука во батальонот на специјални намени, каде што има врвни инструктори и сето тоа го надоградуваме секогаш со многу бројни курсеви широм светот. Како снајперски тим, не сме единствени. Во батальонот за специјални намени има врвни стрелци, од кои што секогаш произлегуваат врвни снајперисти. Овие резултати се плод на неколку децениска макотрпна работа во македонската армија, години усовршувања, обуки, тренинзи, учества во меѓународни мисии. Сето ова резултираше со тоа, специјалните единици на армијата на Република Македонија да бидат едни од најдобрите и најобучените во светот. За успесите кои се постигнаа на Камбијан Патрол, особена благодарност би сакале да изразиме до представниците од Британската амбасада во Република Македонија, началникот на Генерал Штабот, Командантот на полкот за специјални операции и полковниците Горан Илиевски и полковникот Додески, кој го одбра Ренџерскиот батальон да биде представник на ова престижно надпреварување
и да се дозволи шанса да се докажат македонските ренджери во право светло.